Првим ВМРО ДПМН и нивните представници, особено раководството, во изминатиот период потврдија дека единствено што знаат да прават е да шират хистерија, лаги и да блокираат во собранието. Тоа го правеа со сите законски решенија кои што беа во времето на пандемијата, во времето на енергетската криза и го прават истото со сите големи инфраструктурни проекти. Така да тоа што го кажува подпредседателот на ВМРО ДПМН е една обична лага и ширење на невистини, како што го прават тоа и неговите колеги, вклучително и неговиот председател, кој што го гледам по цел ден само прети и ништо не работи.